Лека ноќ Македонија. Од Могила преку Старо Нагоричане, од Карбинци Долнени преку Брвеница, Новаци и Боговиње до Каменица, Чашка и Бутал. Ова се вчерашни новости. Лека ноќ и од мене, ние сме Јелена и Александар. Пред малку заврши вториот изборен круг, што значи дека наскоро секој ќе добие татко или мајка на својата општина. Токму така, Јелена, дел од редакцијата на вчерашни е на терен од некои избирачки места и од нив ќе дознаеме последни како помина овој круг. Но да одиме со ред. Еве што ви подготвивме. Вчерашни истражува, дојде ли животот за македонските кафулиња. Траорни сцени, шок и неверица. Јавноста се збогува со покојникот. Откриваме кој пациент ќе седне на терапија. Вчерашни дознава што си кажаа стариот и новиот градоначалник на една општина. Домот ми е таму, кај закачам шапка. Домот ми е таму, кај што ме чекат. Домот ми е таму, каде што ме знаат. Домот ми е таму, кај преспијам ног. Стамбен кредит на Комерцијална банка со ниски каматни стапки од 2,9% во првите 3 години и до 30 години рок на отплата. Без надоместок за одобрување и администрирање на кредитот и без трошок за процена. Комерцијална банка АД Скопје. Сите Golden Art објекти се во енергетската класа А, што значи пониски сметки за грејење и ладење во текот на целата година. Имаат уникатен систем на градба кој лесно се докажува како супериорен на пазарот во однос на квалитетот. Сите Golden Art објекти се изградени со љубов, направени да траат со генерации. Провери, закажи состанок со Golden Art агентите и дознај зошто само тука купуваш дом, не само стан. Пред малку заврши и вториот круг од локалните избори во Македонија. Нашата редакција, како и секогаш, професионално и навремено известува од избирачките места, ја пренесува атмосферата, информира за излезноста и првичните резултати. Но денот во една вчерашна редакција по утрото се познава. Еве како изгледаше ова утро атмосферата на редакцијскиот состанок во вчерашни новости. Кој го пишуеше бе ова? Кој го пишуеше ова на рециклирање иде све? Ланчо, ти фати Западна Македонија покрија, имаш тамо примопредавање на градоначалници и нешто. Покрети, Дебар, Струга. Ланчо, слушаш ли бе? Ало, тебе ти зборам. Да слушам бе, што викаш? Па како што викаш, тебе ти зборам? Да бе, ти тргни се. Кој го викна овој бе? Ја што да покријам? Земи ти покри сајде ебат. Ти што дремеш тука со овие бе? Све ја ви плакам. Еве ти таму мај гитла. Кузман, ти фати штип втор круг да покриеш. Јас сум у штип. А шо бараш ти у штип? Пошто сум у штип. Абе фати ти здравство, гледаш тамо луѓе ти умираат све, пушат кај ќе стигнат закон за пушење. Ајде гитла тамо, ти фати штип. Ја не знам кај е штип. Ти не знаеш кај е штип, ништо, ти фати брод, таму имаш втор круг. Кој брод, овој кај ГТЦ или оној кај Елем? Ама ти ме дупиш. Не, Ајде, друг ке фати брод, ти фати чашка. Иди фати чашка, готово. Ајде. Венди, а ја? Шо ти? Ти кафе свари. Турско? Турско сечено, да, из овие Нескафе. Ајде гитла. Ајде фаќете сите бе дечки са. Фаќете работа. Емисијава треба да почне, треба да се снима. Арчи, ти шо дремеш бе? Шо дремеш? Па тебе ти реков, ти у секоја сцена позади у втор план треба да бъде. Ти највише работа имаш бе. Па хајде фаќај ти, молим тебе. Вие мислите лесна оваа работа. Жога и ти со камерата. Па ајде гитла, кој ќе ги снима нив бе, ало? Заврши вториот круг од локалните избори. Иако гласовите допрва ќе се пребројуваат, те товчани во страв. Страв дека по изборите можно е да ја изгубат мајката на градот, меѓународот попозната како против кандидатот на Билјалка Сами. Како што велат граѓаните на Тетово, тие стравуваат дека новиот градоначалник како дојде би им ги решил проблемите со злоупотреба на општинскиот буџет, со загадениот воздух и водата, а со тоа би им се нарушил секојдневниот живот. Тие велат дека веќе се навикнати да пијат апчиња за прочиствување на белите дробови со чашка сируп, затоа што вода има само неколку часа во денот, а и таа не е исправна за пиење.
Неделава низ повеќе општини во Македонија се случија примопредавање на градоначалничката функција. Старите татковци на општините ги расчистија своите работни простории и ги ослободија за новите татковци, а некаде и мајки. Такво едно примопредавање се случи и во Битола. Да видиме како помина. Црвен тепих со златни орнаменти, должина од око од околу 20 метри, добра плетка и висок квалитет. Новај тепих газел само поранешниот хрватски председател Стипе Месиќ и сега новата градоначалничка или мајка на градо Наташа Петровска. Многумина се собраа да го видат овој велелепен тепих, а рамнодушни не останаа ни вработените во општината, која на крај и честита на новата градоначалничка за прошетката по тепихо. Како што вели преданието, овај тепих има и магични својства, затоа што со него после 12 години одлета и градоначалнико Владимир Талески. Утрово на редакцијскиот состанок во вчерашни, колегата Ланчо доби задача да присуствува на едно примопредавање на градоначалничката функција во една македонска општина која сакаше да остане анонимна. Да видиме дел од атмосферата на овој трансфер на градоначалници. Двајца татковци, една општина. Господинот Дарко Петревски, досегашниот градоначалник на општината, и господинот Мирче Котевски, новиот градоначалник на општината. До предизборната кампања лути ривали, а денес на пријателско пушење кафе. Дали е тешко да се откажете од функцијата? Не, значи ја не ли сакав да бидам на прво место градоначалник, така испадна ми избра, си бев толку време градоначалник, све беше окей. Тоа е битно, тортурава заврши и сега све ги си соберам овде, ги си ставам кутија и ќе си одам и нека биде овој. Што планирате да направите со општината? Па видете, ние иако сме релативно мала, нели, општина, не броиме повеќе од 7000 гласачи. Значи ние имаме големи планови за оваа општина. Асфалтирање на улици, водовод, канализација, нели и гасификација исто така, изградба на космодром и нели сето тоа планирам нели да го остварам во првите 2 години од моето владење. А потоа ќе видиме нормално. Извини, од кај ти е перото? Ова е на Дарко Лешовски. Перото. Тоа да си го чуваш лепотице. Дали имате некој совет да му дадете на новиот градоначалник? Имам, да. Значи, кој ќе одиш у ВЦ, ќе подигнеш вака јако брада, ќе повлечеш за да можеш да заклучиш. Ключевите сите што ги имаш, номерирај си ги од сите станови, да не шеташ ко будала низ канцеларија, да не знаеш што е што. И тоа кој кидеш со луѓе, значи земи со картица да плаќај држава, не е твоја, не се сраби, не се стискај, нема се клошариш, плаќај. И тој не носи со колата онака селјачки дрва, све што ќе најдеш глупо е со прсте покажува. Котевски, дали имате нешто друго да прашате? Па да, кажи ми со овие маркициве за градба, до кај си стигна со давање, пошто знаеш, имам едни луѓе, па... Добро, ама тоа не е за пред камера. Не. Имам ја, ќе има нешто за мене? Ајде, веќе се договориме. Падне нешто, ајде. Добро, ајде. Доста пријателски. Студио? Сакаш да ти го оставам слончето? Перото остави. Перото од Лешевски. Вечерва ќе се реши една голема дилема. Дали здравството ќе добие министер или гостивар ќе добие градоначалник? Како и да е, здравството би било на апарати кои веројатно немаше да работат. Нефункционални апарати, недостаток на лекови и персонал, долги листи на чекање. Здравството во Македонија е во катастрофална состојба. Ако здравството беше зграда, предходниот министер Никола Тодоров му остави на таравари, расипани светилки, неплатени сметки за струја и чистачка и расипан лифт. Таравари со големи очекувања ги префарба гелендерите во зградата и со тоа се надеваше дека до 11-тиот спрат може да стигнат луѓе со скршена нога. Дали наредниот министер ќе ја среди зградата или ќе треба да се крени и на нејзино место да се направи трговски центар со станови за живење, останува да видиме. Непосредно по завршувањето на локалните избори, забележан е така наречен постизборен синдром кај многу наши граѓани од различна политичка провиниенција. Нашиот Кузман разговараше со докторот психотерапевт Јордан Хаджибогатинов Десков Петровски Миланов за овој синдром. Професор Јоци, кажете ми што е тоа
постизборен синдром и како да го препознаеме? Само да напоменам дека јас сум овде не пол месец. Јас сум иначе физиотерапеут, овде сум заменски кај мој колега психотерапеут кој што има обавези на друга телевизија, меѓутоа траума си е траума. Тоа сакав да ве прашам за траума. Да. Физичка траума настанува како последица на контакт со тело, додека психичка траума на друго тело, со гласачко тело. Ево да речеме симптоми на постизборна траума се страшна нервоза кај граѓанство, они се јавува нагон на повраќање, дули се јавува и осип при контакт на билборд или на некоја друга платена политичка програма. Еве да речеме баш еден пациент некни ми се жалеше дека имал црвенило, му се изгубило црвенило и помодрело тоа. На кожата? На партиска книшка, вие не ме пратите изгледа. А кај директните учесници на изборите? Па, кај директните учесници, тој синдром е така наречен Павлов рефлекс и углавном се јавува кај овие што имале победа во повеќе мандати, кои што после долго време изгубиле, да речеме. Они продолжуваат да идат на исто работно место, даваат задачи за кои што воопшто не се компетентни. Се јавува една параноја кај нив. Они мислат дека некој ги прислушкува, дека некој ги следи, они сонуваат навечер возови. Какви возови? Па углавном бугарски. Еве баш еден пациент кој што од суеверие касни, он има рецимо една параноја дека овие новите би го правеле тоа истото што он го правел во неговиот мандат. Дали ме разбирате? Да. Додека новите овие сега што се на власт или нови политички елити овие што ги викаат, таму има на тотална дезориентираност. Они се плашат од социјализација, поима немаат од одредување на приоритети, имаат покачен холестерол, имаат покачен алкохол во крвта, има една амнестија, една заборавеност. Кај потешките случаи они забораваат што ветиле пред месец дена и така натаму, и постои еден страв за столица. Тврда им е столицата или мека? Па климава, би рекол. Дали можам и јас да дојдам на неколку сеанси кај вас? Секако, вие би били извонреден пациент кај мене. Така, денес дали може? Не, денеска ќе закажете кај секретарка, јас денеска имам друг пациент, го баш касни секој момент, го очекувам и така. Ви благодарам, професор Јоци. Да ви го подарам. Студио? Среќна вест, новости од културата. Александар, единствена новост од културата е што јас сум вечерна свадба. Така и си мислев, Јелена. А мојата колешка Маја е во другото студио, подготвена во минута и нешто да ви ги кажа новостите од некна, или по нашки кажано, некнешни новости. Неделава во историјата. Ленин ја почнал Октомвриската револуција, Вајатер имаше пресметката кај Океј Коралот, Бразил ја објавил војна на Германија, Саши Ивановски политико го објави видеото од инцидентот со Минчо и Макстил. Ќе се бара форензика и стручно вештачење за да го најдеме инцидентот во видеото. По 500 денари за сликање и снимање на младенци во црква и 1000 денари за фотосесија во дворот на храмот. Ова важи само за фотостудија. Нова економска мерка што е воведе по Вардарската епархија на чело со менаџерот Агат Ангел. После овој бизнис потек на Агат Ангел, следно чекам да го викнат на предавање за бизнис менеджмент да го пренеси словото за верски пиар и црковна економија. Градоначалникот на Охрид Јован Стојановски денес имаше средба со шејкот Јасмин бин Хамад Ал Тани од Катар, кој е заинтересиран за инвестирање во туризмот во Охрид. После субрата на рете Јасмин. Уште не седнат Салам градоначалников, почна накичма да се фрла со инвестиции. Следно чекам да се јави Тор од Азгард со сетатко му Один и да најават инвестиции во Охридско со акцент на куратица и магарињата. Кога сме кај кинење зелени, еве уште една вест. Сите избрани советници од Дом ќе се залагале за создавање зелени општини за здрав живот. Нормално, декларативно и на хартија како и досега. Некнешни. Фрлете земја на покојниот и да го испратиме. Фојт нека си гледа сега своите работи. Што кажал Фојт, мислам, тоа не би сакал да навагам таму. Постојат два типа луѓе. Оние кои земале Форца кредит и оние кои ќе земат Форца кредит. А знаеш ли зошто? Затоа што секоја нова Форца апликација е без камата и без додатни трошоци. Аплицирај веднаш и земи кредит без камата и без трошоци. Онлайн на forza.mk или телефонски на 02 323 6666.
погледни поинако. Не сум само празна тегла. Утре може да се вратам во нова форма. Амбалажата што има минато, може да има и иднина. Ослободете се од стаклената амбалажа во новите зелени контейнери за селекција на стакло во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Што не очекува наредната недела? Каква ќе биде состојбата на патиштата? На кои места ќе нема струја во одредени часови и каква вода ќе пиете? Вчерашни само за вас, со детални сервисни информации. Како што известуваат од Водовод Неготино, во наредната недела ќе има вода по 2 часа во денот, но напоменуваат дека водата е со квалитет D7, што значи дека може да се користи само за измивање на рѓа и железо и како хербицид. Од таму препорачуваат пред конзумирање на оваа вода да се напише тестамент. Состојбата на патиштата е генерално катастрофална, но ова нема да е проблем бидејќи и така не патувате. Од Центарот за управување со кризи велат дека се сосема спремни да се справат со сите предизвици кои се поврзани со цунами и торнадо и дека граѓаните може мирно да спијат ако им е погодена терапијата. Дали во наплив на реформи, новата влада направи контрол-Z на единствената добра реформа на претходното владење? Премиерот Зоран Заев најави нов закон за пушење со кој пушењето, освен во Чаршија, Чаир, Скопје, Север и Западна Македонија, ќе се дозволи по кафичите на целата територија на земјата. Комплетна либерализација и право на избор пред се на угостителските објекти, каде што не се служи храна, да имат право да изберат. Ако сака да бидат дозволиво за пушење, тие да имат право со лиценца и тоа да биде нивен избор. Ако имат право да бидат за непушачи, тоа да биде нивен избор. Апсолутно тоа не се однесува таму каде што се служи храна. Работат стручни луѓе, сакаме меѓународна пракса. По оваа изјава, речиси никому не му е јасно каде точно во локалите ќе смее да се пуши, а каде не. Но место за паника нема. Владата сепак реши да обезбеди стюардеси кои по кафичите детално ќе го објаснуваат овој доста комплициран закон. Пушењето во овој локал е забрането, освен таму каде што е дозволено. Излезот кон терасата и другите пушачки помошни простории е обележан на подот. Има 2 излеза напред кај тоалетите, 2 излеза позади шанкот и 2 странични излеза. Во случај на никотинска криза, побарајте го најблискиот излез кон терасата. Доколку за време на пиењето кафе во просториите дозволени за пушење, дојде до нагло губење на кислород, автоматски ќе се ослободи маската за кислород. Прво ставете си ја маската себе си, а потоа помогнете им да стават маска и на пасивните пушачи околу вас. Затегнете ја маската така што таа да ви ги покрива носот и устата и потоа дишете нормално, сето дека шанкерот не го исклучи знакот за опасност од никотинско труење. Фрлете земја на покојниот и да го испратиме. Фојт нека си гледа сега своите работи. Што кажал Фојт, мислам, тоа не би сакал да навагам таму. Пред известно време двајцата македонски граѓани со лажни бугарски пасоши и лажни имиња, Неџби и Христо, беа фатени на аеродромот во Солун. Додека се чека нивната екстрадиција, се чека ли уште нешто, Јелена? Да, Александар, се чека преведувач. Имено рочиштето во првостепениот суд во Солун за обвинетите од СЈО, Груевски и Бошковски, беше одложено поради тоа што во Солунскиот суд немало преведувач. Па така следното рочиште е закажано дури за 1 декември. А по многу перипети, преведувачката Владимирка Јоргос Димовска вчера тргна кон Солун со традиционално превозно средство и се очекува таа да стигне на време за декемвриското рочиште. Јоргос Димовска е искусен преведувач од грчки. Таа во 2013 година се запишува на катедрата за грчки јазик, пошто по само 1 година студирање како една од најдобрите во генерацијата со бугарски пасош заминува на сезонско берење портокали, каде го усовршува разговорниот грчки јазик.
Од канцеларијата на Ѓоргос Димовска ни рекоа дека Солунскиот суд кубори со преведувачи по македонски, најмногу бидејќи се приморани да користат споредни патишта затоа што доцни делницата на автопатот Смоквица Демир Капија, што доведува до одлагање на рочиштата за повеќе од 1 месец. Како помина вториот круг во чашка, ќе дознаеме од директното вклучување на нашиот Кузман Статива, кој известува од таму. Кузман, каква е атмосферата во чашка? Да, студио, еве мене како што ми кажа да се фатам за чашка, еве како што гледате чашка по чашка, па винце малку, па кисела вода. Каде што кандидат за градоначалник е господинот Филип Трчуловски. Студио. Благодарам, Кузман. Александар? А сега приказна од другата страна на реалноста. Каде што се испреплетуваат јавето и сонот. А мрачните сили на подсвеста гласно го говорат она што свеста го мисли. На солзени очи тага и неверица на градските гробишта во Бутал. Многумина се собра да му оддадат почит и да запалат по некоја свеќа за покојникот. Стварно до гроб искочи работа. Него откадех тендери сега. Не тагувај чедо, бакни рака, тоа е животот. Доаѓаме од стиропор, заминуваме повторно во стиропор. Нека му е лесна земја и стиропорна пена на покојниот. Да прочитаме нешто од неговите дела и од отчетот за се тоа што направи за нас. Ало, на еден ивент сум ќе те барам. Владата предводена од ВМРО ДПМН обезбеди 30 милиона евра, изгради и реконструира локални патишта во сите општини. Кажувај ги имињата на општините. Сарамзалино, Велгошти, Конопница и други општини. Алилуја, алилуја. Фрлете земја на покојниот и да го испратиме. И тука се будам, професор. Тука се будам жива вода утопна. А од кога вас се мачи овој сон? Па, ме мачи од прилика негде половина месец. Негде, значи, 2 недели негде од прилика. Значи некаде после изборите би дошло, така не? Да. А што мислите, на што се однесува овој сон? Што би символизирало? Одлично прашање, значи, символиката е јасна, значи поглед на ВМРО ДПМН. Класичен поглед на ВМРО ДПМН. Видете, соништата не се толку едноставни да се толкуваат. Што би рекол еден професор Фројтон, речемо, може со овој сон сака да ви даде некој знак, може би сака нешто да ви каже. Впрочем, може би не се погребува овде вашата партија, може би се однесува на вас лично, може би само некој груј. Фојт нека си гледа сега своите работи. Што кажал Фојт, мислам, тоа не би сакал да навагам таму. Оставете го него. Во секој случај немојте да се грижите. Сакам да ве убедам дека ќе биде во ред. И дури да се случи и најлошото, па може да воскресне вашата партија, па ве видите каква беше другата партија и колку она воскресна и како се врати на голема врата, така да јас сум убеден дека истото ќе се случи и со вас. Но, нашето време овде истече. Професор, ве молам, бевме договорени, тука има одделени прашања кои што не остана неодговорени, а не ми ги поставивте, мислам. Секако би ви ги поставил доколку не касните 45 минути. Па вие не пол месец идете кај мене секоја овакво доаѓате сеанса да осните по 45 минути. Па ја би ги поставил, меѓутоа имам и други пациенти што треба да дојдат, па имаме и други прилози, пак сме ни озбилни вести, озбилна телевизија, ова на што личи, мислам. Пријатно. Студио? Ви благодариме, господине Јордан Хаджибогатинов, Десков, Петровски, Миланов. Ако не сте ги вратиле часовниците 1 час назад, направете го тоа веднаш, за да ви се стемнува порано. Јелена, имаме ли уште време? Имаме време уште за времето. Со Ведермен.
Добра ноќ. Во наредните денови се очекуваат температури карактеристични за овој период од годината, со благи промени како последица на ефтин популизам. Појава на локална облачност од најблиските локали во кои што се пушат цигари. Во Скопје зачестени овие појави, додека пак во Дебар, Струга и на истокот вакви промени нема. Добра ноќ, драги гледачи, јас сум Ведармен. Добро е. Што правите, бе, полека? Не се гледат градовиве. Тоа беше се за вчера. Сега сте чекор зад сите и може да продолжите да уживате во најдепресивниот ден од неделата. Така е, Александар. Ако пропуштите дел од прилозите на нашите колеги Кузмо, Ланчо или Салфета, простор за паника нема. Целата епизода ја имате на YouTube уште вечерва. Убаво да си поминеш на свадба вечеријеци. Добро утро. Добро утро и од мене.